закочи откупот на црвената пиперка во Струмичко. Веќе два дена откупните фирми не вршат откуп на познатата ајбарка, чија берба е во полнег во овој регион, како на отворено, така и под пластиници. За сега нема сигнали дали и кога ќе бидат отворени вратите на откупните пунктови. Дел од трговците тврдат дека откупот е стопиран заради огромните залихи од црвена пиперка во преработувачките капацитети, бидејќи најголемиот дел од производството досега одеше за конзервната индустрија. Паралелно, според откупувачите, и извозот е со намален интензитет. Сето тоа според нив резултирало со времен прекин на откупот. Инаку летово представници од преработувачката индустрија, земјоделците и Министерството ги договорија откупните цени. Истите според договорот се движеле 25 денари за екстра класа, 20 до 22 денари за прва, втора класа, 16 до 18 денари за втора класа и 6 денари за трета класа. Минатата недела, заради непочитување на објавените цени, три откупни фирми заработија казни од 6 до 8 милијади евра.